Деновиве сме сведоци на трагични настани, ни се случува меѓунационална омраза и гнев, уништување на јавни добра. Повод за немилите настани е сегашен настан, но причината лежи подлабоко, 12 години наназад, во конфликтот од 2001-та. Треба да бидеме свесни дека и тогаш, па веројатно и во иднина, ќе се разликуваме во оценката на причините и последиците од конфликтот, но она што секако не спојува е сегашноста и иднината. Затоа ДОМ повикува на толеранција, разум и соработка помеѓу граѓаните, религиите, партиите. Веруваме во моќта на дијалогот и ненасилството и бараме спојни точки со другиот, различниот. Сите сме сограѓани и треба да се почитуваме како луѓе, независно од разликите и ставовите. ДОМ се залага и за посебна грижа при воспитувањето на младите, во семејството, на училиште, во средината каде живеат, зашто тие млади луѓе се нашата иднина во буквална смисла, да ги научиме на толеранција, да ги ослободиме од нашите предрасуди и стереотипи. Им го должиме тоа. Што го имавме како криза од декември минатата година, меѓутоа очигледно е дека има некои вакууми во нашиот политички и општествен живот кои се пополнуваат токму на овој начин. Вистина е дека тие настани не се врзани директно со некоја партија, ниту пак партиски или коалициски може да се разрешат. Јас се согласувам потполно со претседателката дека се работи за криза во целиот систем, и образовен, и воспитен, и улогата на семејството, на религиите, и без таков дијалог меѓу тие фактори не можеме да очекуваме, еве, поголем степен на толеранција кај нас, поголем степен на разум, и ние многу се надеваме дека ова ќе биде едно предупредување, еден повод за многу посериозно да се седне на дијалог, за дијалог на тие фактори. Инаку, она што е чудно е дека Македонија сега важи за една од земјите која го промовира тој дијалог на религии и цивилизации. Ни престои Третата светска конференција во Охрид. На регионален план, ние сега претседаваме со процесот на соработка во Југоисточна Европа и од нас се очекува и внатрешна стабилност на земјата. Ние многу се надеваме и госпоѓа Поповска, како претседател на партијата, дека многу брзо ќе се најдат долгорочни решенија на база на дијалог и толеранција за соживотот овде во